Согласно член 15 од Законот за медиуми, Трговското радиодифузно друштво регионалната телевизија одва дуел ги објавува следните податоци. Собственик на Трговското радиодифузно друштво регионалната телевизија одва дуел Скопје е друштво на услуги ДМТ Production Дуел Скопје, со седиште на улица Социалистичка, број 78 Скопје. Учество во основната главнина од 100% кој го стекнал од 5.2013 година. Одговорен уредник на Трговското радиодифузно друштво регионална телевизија одва Скопје Татјана Мамаленкова. Во 2017 година приходите се остварени од 99% од реклами и 1% од останати приходи. Во дневникот на регионалната телевизија одва ќе гледате. Започне интернационалниот фестивал Словенија во Охрид. Денес каверниците од исламската вероисповед го празнуваат празникот Рамазан Байрам. Честитки по повод празникот до верниците упатија по главарот на исламската верска заедница. Председател Ѓорги Иванов, премиерот Зоран Заев, градоначалникот на Обштина Охрид Никола Бакрачевски, Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Не смееме да навлегуваме во сршта на нашата историја, вели поранешниот амбасадор Христо Никоски. Привлекување на домашни туристи вон туристичката сезона. Каков тип на струки се потребни во охридските компании? Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патишта Охрид со препораки до учесниците во сообраќајот. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Вообичаено избор и на вестите од светот и спортот. На сцената на Долни Сарај започне интернационалниот фестивал Словенија во Охрид. На настанот присуствува амбасадорот на Република Словенија во Македонија, Милан Јазбец, градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и замени градоначалникот Ангел Јанев. Преку ова манифестација се докажува дека културата не познава граници, зашто преку неа се градат мостови на соработка и меѓусебно почитување меѓу народите и државите. Започне интернационалниот фестивал Словенија во Охрид. На настанот присуствува амбасадорот на Република Словенија во Македонија Милан Јазбец, градоначалникот на Обштина Охрид Никола Бакрачевски и замени градоначалникот Ангел Јанев. Пред официјалниот почеток на фестивалот, амбасадорот Јазбец на учесниците на фестивалот им додели благодарници. По доделувањето на благодарниците се обрати градоначалникот Бакрачевски, кој им посака топло добре дојде во бисерот Балкански Охрид и денови исполнети со позитивна енергија и спомени кои што ќе ги однесат назад во родните места. Охрид е град кој е отворен за сите и чувствувајте, ви посакал да се чувствувате во Охрид како да сте дома во Словенија. Имајте го овој град како ваш град и секако дека тука ќе ве пречекаат гостопримливите домакини кои што се надалеку познати на секаде во Европа и во светот и секако ќе биде само уште еден повод за продлабочување на добрите односи и релации помеѓу Република Македонија и Република Словенија и релациите поединечно помеѓу двата братски народи. Фестивалот Словенија во Охрид се одржува во чест на денот на државноста на Република Словенија, а ќе трае до 27 јуни. Тори, други фестивал Словенија на Охриду. Ова е втор пат фестивалот да се одржи во Охрид и придонесува за зацврстување на пријателските односи помеѓу Македонија и Словенија. Создадени се односи помеѓу двете земји кои треба да се негуваат. И културата е дел од тоа и многу сум горд што сме тука. На летната сцена Долни Сарај се обрати замени градоначалникот Ангел Јанев. Културата не познава граници зашто преку неа се градат мостови на соработка и меѓусебно почитување меѓу народите и државите. Таа мисија успешно веќе втора година ја реализира фестивалот Словенија во Охрид. Во тој дух ја користам оваа можност преку амбасадорот Милан Јазбец да упатам искрени честитки до пријателскиот словенечки народ по повод одбележувањето на 25 јуни, денот на независноста на Република Словенија, а посебно до граѓаните од збратимените градови Пиран и Птуј, со кои имаме долгогодишна пријателска соработка, рече Јанев. Фестивалот Словенија во Охрид е вистински пример како може на креативен начин и со низа различни културни настани да се придонесе во продлабочување на соработката меѓу две држави. На фестивалот ќе настапат музички и фолклорни групи, мажоретки, тимови, оркестри, хорови и група за модерни танци со околу 500 учесници. Деновиветие со својата младост и шареноликост ќе го разубават Охрид и покрај охриѓани, тој прекрасен амбиент ќе го почувствуваат и илјадници пред се странски туристи.
Денеска верниците од исламската вероисповед го празнуваат празникот Рамазан Байрам. Екипата на Нова телевизија им го честита празникот на сите припадници на исламската вероисповед. А поглаварот на исламската верска заедница во Македонија Сулеман Ефенди Реджепи по повод Рамазан Байрам упати порака до верниците од муслиманската вероисповед. Го величавме овој месец бидејќи самиот Аллах Джелешануху го величав, одржувајќи свети датуми кои што не постојат во другите месеци на годината. Над се, во овој месец е објавен светиот и чесниот Куран. Одреден е патот на честа и на моралот, на чистотата, на искрената верба. Одредени се законите на љубовта, на почета и хуманоста. Беше поставен темелот на благосостојбата. Беше јасно покажано колку е лесно постигнувањето на мирот и на соживотот. Колку е величенствената различността што ни ја подари се мощниот Аллах. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов по повод големиот муслимански празник Рамазан Байрам упати честитка до поглаварот на исламската верска заедница во Република Македонија, до членовите на Ријасетот на ИВЗ и до сите припадници на исламската вероисповед во Република Македонија. Во честитката во проложение се вели: дозволете ми вам лично на членовите на Ријасетот, муфтиите, имамите и на сите граѓани од исламската вероисповед во Република Македонија да ви упатам честитка по повод празникот Рамазан Байрам. Рамазан Байрам е еден од двата најзначајни исламски празника. Тој го означува крајот на едномесечниот пост и го слави духовното и телесно прочистување. Следните три дена светиот месец ќе се слави во кругот на семејството и блиските. Овој месец е познати како месец на добрината, милоста, солидарноста и простувањето. Мисли и заложби на сите нас подеднакво, бидејќи воздржаноста од лошите мисли и духовното воздигнување се универзални човечки вредности. Во духот на празникот ви упатувам честитки со желба за лична среќа и духовен мир, а на сите припадници на исламската вероисповед во земја ви им посакувам благосостојба, љубов и берикет. Честит Байрам, Байрам Муберак, стои во честитката на председателот Ѓорги Иванов. По повод празникот Рамазан Байрам, честитки од председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев, до поглаварот на исламската верска заедница Сулеман Ефенди Реджепи и до граѓаните кои го чествуваат празникот. Во честитката се вели: го честитам големиот празник Рамазан Байрам на вас, на членовите на исламската верска заедница и на сите граѓани што го чествуваат празникот, во името на владата на Република Македонија и во мое име. Светите празници, како што е Рамазан Байрам, носат голема духовна сила која што ја зајакнуваат вербата на луѓето во доброто, вистината, правдата и потикнуваат желба за меѓусебна почит, разбирање и солидарност. Ова се вредностите што водат кон спокоен и среќен живот. А човекот може да биде вистински спокоен и среќен ако живее во општество на спокојни и среќни луѓе. Затоа, почитувани сограѓани, да продолжиме заедно по патот што го избравме здружено и единствени. Почнавме да градиме едно заедничко општество за сите граѓани со еднакви шанси за секој и знам дека заедно ќе успееме да обезбедиме квалитетен живот за сите нас. Бидете чесни и одговорни граѓани кон себе, кон своето семејство и кон државата. Нашата заеднички иднина е во економски напредна и просперитетна Македонија. Во неа заедно вложивме и заедно ќе успееме. Честит Рамазан Байрам, почитувани сограѓани, вели премиер Заев во честитката за празникот. Искрено ви посакувам овој Рамазан Байрам да ја зајакне верата и солидарноста меѓу луѓето, покажувајќи го патот кон вистината и праведноста. Само со триумфот на љубовта над омразата можеме заеднички со нашите сограѓани од сите вери и определби да градиме посветла иднина. Нека и овој Байрам не подсети на добрите дела кои треба да ги правиме кон себе, кон своето семејство и по широката заедница. Стои во честитката на градоначалникот Никола Бакрачевски. Сакам да испратам порака од ова место, од овој штат и од ова вечера, да го честитам празникот на сите верници од муслиманска вероисповед, со се разбира желби за мир и спокој во нивните домови, во нивното обкружување и се разбира оние пораки кои што ние овде ги споделуваме, се надевам дека ќе најдат на широко разбирање на секаде из Македонија за мир, толеранција, соживот, заедништво и сплотеност.
Дозволете на овој голем ден и празник за припадниците на муслиманската вероисповед да го честитаме верскиот празник Рамазан Байрам, се вели во честитката на Обштинскиот комитет од ВМРО-ДПМН од Охрид. Во продолжение на честитката се вели: Притоа сакаме да истакнеме дека во овие големи празнични мигови нема нешто повозвишено од радост, душевен мир и празнување на големиот верски празник, со надеж за уште поголем просперитет во сите полиња. Миролјубивост и соживото треба да бидат водилка кон градењето на едно заедничко општество, кое е стоп за меѓусебна почит. Од тој аспект нека овој празник биде споделен со радост, среќа и воедна меѓусебна почит на сите, се вели во честитката по повод празникот Рамазан Байрам од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. 60% од остварените ноќевања во Охрид се од домашни туристи, велат резултатите од истражувањето во рамките на проектот за лактив туризам. Цветко Андреевски, декан на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид, вели дека треба да се продолжи со стратегијата за привлекување на домашни туристи во туристичката сезона, но да се продолжи и со привлекување на странските туристи. Најчесто сме ориентирани кон странските туристи од кои добиваме прилив на странски капитал, но не помалку се значени и домашните туристи, велат истражувањата во рамките на проектот за лактив туризам. Деканот на Факултетот за туризам и угостителство Цветко Андреевски вели дека истражувањата велат дека сезонската компонента е посебно изразена кај домашните гости. Странските туристи кои што почнуваат да доаѓаат веќе во април месец, па во мај ги има во голем број, така натаму се до октомври. Домашните туристи се претежно застапени во летниот период. Во јули, во август и дел од септември. Кај нив онај пик на сезоната е многу поизразен, отколку што е тоа случај кај странските туристи. Од друга страна, просечниот број на ноќевања кој го имаме за домашните туристи е за 30% поголем во однос на странските туристи. А покрај тоа и трендот на пораст или намалување на просечниот број на ноќевања кај домашните туристи е позитивен, а кај странските туристи е негативен. Така да во рете да правиме стратегии и да привлекуваме странски туристи, тоа се прави со години наназад, очекувам да продолжи и во иднина, тоа е добра стратегија, треба да се продолжи, меѓутоа треба да се ориентираме и кон домашните туристи. 60% од остварените ноќевања во Охрид се од домашните туристи, така да треба да се работи во насока на стимулирање на домашните туристи и надвор од туристичката сезона, вели Андреевски, но и да се работи на привлекување на странските туристи. На пазарот на трудот во Охрид најмногу се бараат машинската струка, сметководители, пекари, шивачи и кројачи. Со анкетни истражувања на 25 стопански субјекти се добија насоки на потребата на пазарот на труд, каков тип на струки се потребни во охридските компании, какви кадри имаат потреба да вработат стопанствата или евентуално да ги преквалификуваат или доквалификуваат вработените. Има потреби од 4 струки кои што согласно анкетните прашалници се најбарани. Тоа се основно познавање на машинската струка, сметководители, пекари и шивачи, ми се чини, кројачи, меѓутоа 4 струки врз основа на овие истражувања. Објавен е конкурс, јавен конкурс, кој што беше објавен на Обштинската веб страна и на охридските медиуми. Врз основа на конкурс пријавени се над 30 кандидати, од кои што се изврши селекција и 30 кандидати веќе влегоја во групата на лица кои што ќе ги почнат овие обуки во работничкиот универзитет, пошто ќе добијат и соодветни сертификати за завршена обука за преквалификација или доквалификација, односно обука за почетен курс. 4 струки се најбарани во Охрид. За таа цел е подпишан договор со работничкиот универзитет. Ке следуваат обуки за 30 лица, пријавени на јавен оглас. Избраните ке добиат сертификати за завршена обука за почетен курс. Оваа активност ја спроведуваме веќе трета година со ред и доста успешно, затоа што истите тие кандидати кои што ги поминуваат овие обуки, првенствено имаат можност да аплицираат за работа во фирмите кои што биле врз кои што се спровел анкетното истражување и кои што навеле дека имаат и потреба од такви работници за вработување. Понатаму следува 6-месечен извештај во кој ќе биде наведено за кои струки се аплицирало и како течел процесот на пријавување. Продолжуваме понатаму.
Пред нас се стоте најцрни и најкритични денови кога е во прашање безбедноста во сообраќајот. Со цел зголемување и напредување на безбедноста на сообраќајот на патишта во Охрид во тек на туристичката сезона. Упатуваме апел до сите учесници во сообраќајот за внимателно, дисциплинирано, совесно и одговорно учество во сообраќајот и максимално почитување на сообраќајните правила и прописи, се вели во сообштението на Општинскиот совет за безбедност на сообраќај на патишта Охрид. Во услови кога во Охрид бележиме зголемена фреквенција на сообраќај посебно во централното градско подрачје, потребно е дисциплинирано управување на патничките и други моторни возила, почитување на пропишаната брзина на движење, исклучиво користење безбедносни појаси, некористење на мобилни телефони во тек на управување со моторно возило или велосипед, а посебно да не се седнува зад воланот под дејство на алкохол или наркотични средства. Неопходно е користење на пешачки велосипедски патеки и внимателно за личните, но и за безбедноста на останатите учесници во сообраќајот. Возачите на моторни возила, посебно младите возачи, да ја контролираат брзината на движење, да ги почитуваат пешаците, моторциклистите и велосипедистите на сообраќајниците како ранлива категорија, учесници во сообраќајот и секогаш да им овозможуваат првенство на минување. Моторциклистите, но и велосипедистите задолжително да користат заштитен шлем кацига необходна и за собственикот на моторциклот да внимаваат на брзината на движење и безбедно да вршат претекнување или промена на страната на движење. Моторциклистите при секоја промена на движењето навремено да вршат вклучување и користење на жмигавци. Пешаците обврзно да ги користат обележаните пешачки премини за безбедно преминување на коловозите на сообраќајниците и кружните крстосници. Велосипедистите дисциплинирано да се движат по обележаните велосипедски патеки и исклучиво да ја користат десната страна за движење по коловозната лента, да вршат сигнализирање со рака за секоја промена на управување со велосипедот, внимателно да се движат покрај паркираните автомобили, задолжително да користат предно и задно светло при ноќно управување на велосипедот. На овој начин сакаме да придонесеме за напредување на сообраќајната превенција, да ги намалиме ризиците во сообраќајот и можностите за сообраќајни незгоди, да ја подигнеме сообраќајната култура и јавната свест кај сите категории учесници во сообраќајот од потребата за почитување на сообраќајните правила и прописи. Секогаш имајте во предвид дека почитувањето на сообраќајната сигнализација е основен предуслов за безгрижно патување и безбедно пристигнување на посакуваната дестинација. Имајте среќно и безбедно лето, стои во сообштението на Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот на патишта Охрид. Во продолжение на дневникот следува временската прогноза. Времето во Македонија сончево и многу топло со мала до умерена облачност. Попладне во западните делови нестабилно со локален пороен дожд и грмежи. Ова индексот ќе има вредност од 9. Утринската температура се движеше од 15 до 19, а дневната од 29 до 38 степени. До крајот на месецот продолжува период на многу топло време со максимални температури на секаде над 30, а вдолж по Вардарието и над 35 степени. До вторник во попладневните часови ќе има услови за појава на локален пороен дожд и грмежи, а потоа времето ќе е сончево и понатаму многу топло. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на ОДВА телевизија.